Во мај 1960 година група млади турски офицери го извршија првиот државен удар во Турција, а војската успеа да преземе контролата во земјата. Тогашниот претседател Аднан Мендерес, кој што туку планираше да ја посети Москва во опит да воспостави посилни економски врски и други функционери беа уапсени, а потоа осудени за предавство. Подоцна Мендерес беше обесен. Војниот генерал Джемал Гурсел, кој го предводеше пучот, застана на позициите претседател и премиер на Турција. Во 1971 година се случи вториот воен пуч. Војската повторно ја урна турската влада како резултат на неколку месечното насилство и немири. Овој државен удар беше наречен пуч со меморандум, поради ултиматумот што војниот генерал Мемдух Тагмач му го постави на тогашниот премиер Сулейман Демирел, принудувајќи го да замени од функцијата. За разлика од случувањата во 60-тата, овој пат војската не ја презеде контролата врз државата, но кабинетот кој управуваше со Турција беше под надзор на војската. Но државниот удар од 1971 година не донесе мир на Турција, поради што војската во 1980 година одново се одлучи за уште еден пуч. Го изврши во септември 80 година, кога војската целосно ја презеде контролата врз политичката власт, а адмиралот Булент Улусу застана на премиерското место кое до тогаш му припаѓаше на Сулейман Демирел. Таа година беа уапсени илјадници луѓе, убиени десетици, а голем број измачувани. Иако целосно не може да се нарече државен удар, турската војска и во 1997 година на владата во Анкара и постави ултиматуми. Единствено што можеше да стори премиерот Неджмедин Ербаган беше да го прифати ултиматумот и да поднесе оставка. На партијата со која раководеше беа забранети сите политички активности во период од 5 години. Државниот удар во 1997 година светот го оцени како постмодерен пуч, бидејќи војската сериозно се посвети на унапредување на економијата, правосудството, медиумите и политичките лидери. Синокешниот обид за државен удар, организиран од само еден дел од турската војска, е петтиот во современата историја на турската држава.